Имам чест да најавам една голема патриотка, голема македонка, со еден незин национален рецитал наменет за Македонија. Ја повикувам Маја да го проследиме незиниот рецитал. Аманет, молче ги одам, во себе вријам. Сон си немам, како да спијам. Ме мачи заветот, прапра дедовски, како да го зачувам аманетот исконски. Во кресна крваре, ако мицките гради, гинеа македонци, фиданки млади, низ Беломорје го бранеа името свето, кој зло ни посеа толку проклето. Илинден светол, еве ни го крадат. До кога од нашево ткиво ќе јадат? И асном го кројат, го сечат. Нечии страсти сакаат да лечат. Зарем уште алчност во ова време? Жет за грабање туѓо да се земе. Не се втрнувајте, не кршете прсти. Македонските корени се длабоки и цврсти. Аманет ни оставија, Питу, Карев, Јане, што би било ако еден од нив стане? Над нас деат и Гоце, и Даме. Македонија света да ја зачуваме. Ова го напиша Благоја Петковски, автор на овој текст. Благодарам. Секогаш Македонија. Никогаш Северна, само Македонија. Никогаш Северна, само Македонија. Никогаш Северна, само